Добро вечер во Отворено за, почитувани гледачи. Продолжуваме со серијата на емисии посветени на петте партиципиенти во Советот на општина Кавадарци од различни политички провениенции: ВМРО-ДПМНЕ, независна листа на Ристо Сакалиев, независна листа на советници предводена од Јован Златевски и независна листа од партијата Левица. Всушност, не е независна листа, тоа е од партијата Левица. Полека го реализираме она што го ветивме и преку разговорите, односно одговорите на одредени прашања, вие можете да почувствувате каква клима има во Советот на општина Кавадарци, со оглед на тоа што во Советот се носат најглавните одлуки за развојот на градот Кавадарци. Во оваа емисија наш соговорник е Јован Златевски. Добро вечер. Добро вечер. Вие сте предводник на независна листа на советници Јован Златевски, така ли беше? Да. Дали Јован Златевски како кандидат за советник и сега како советник го оствари она што го планираше? Првично да. Добро. Планиравме да влеземе во советот и влеговме во Со еден, двајца? Со еден, тоа сум јас. Мислам дека имавме добра листа, квалитетна листа, меѓутоа го ценам мислењето на граѓаните и добро е тоа што и јас влегов и имам можност да ги остварам моите планови и идеи, не само моите, туку и на останатите членови од мојата листа. Златевски, имавте ли шанса да имате уште еден советник? Според бројот на гласовите, сепак мислам дека бевме далеку, не многу далеку, меѓутоа тоа е што е. Вие покажавте една цврстина и една сигурност во гласањето, во смисла на тоа дека имате многу поборници што ве поддржуваат вас. Тоа е доказ дека во иднина би биле значајна политичка сила во општина Кавадарци. Според мене. Јас така не ги гледам работите. Повелете. Ние, јас и мојата листа, а направивме листа за да покажеме дека може на локално ниво да се избират квалитетни кадри кои што може да учествуваат во Советот на општина Кавадарци. Добро. И тоа го направивме. Добро. Сега сакаме тоа што сме го планирале во наредните 4 години да го оствариме во најголем дел. За нас тоа би било успех. Може ли да расте вашата популарност меѓу народот? Тоа ќе го кажат резултатите. Резултатите што ќе ги постигнеме. И тоа не се однесува само за мене како советник, туку и за сите учесници во советот. Сите 19 учесници, ако покажеме резултати, нашата популарност ќе биде поголема. Што сте по вокација, господине? Молим? Што сте по вокација? Кое е ваше занимање? Јас сум дипломиран економист и имам сметководствено биро веќе 30 години. На 3 мај оваа година прославивме 30 години од почнувањето со работа на нашето сметководствено биро. Имам 10 вработени во сметководственото биро, некои од нив се ангажирани во други фирми, меѓутоа си помагаме, соработуваме, работиме и функционираме веќе 30 години. Нема импровизација кај овој човек, тоа што е пропис и закон се почитува и постојано се залага да го оствари она што е замислено. Ново законски норми. Неговата професија, намерно го прашам за ова што е по вокација, која е неговата специјалност, е да ги исполнува оние зацртани задачи кои ги замислил. Вашата програма беше многу интересна. Вие имавте овој настап и овде во ова студио и ве рекламиравме на телевизијата. Има ли шанса да го остварите она што го ветивте? Јас верувам дека барем 80% од тоа што го ветивме ќе го оствариме. Добро. Имам причина така да зборувам сега. Повелете. Зошто? Затоа што ако нашата програма веќе беше отпечатена Добро. и ги имавме оние флаерите што ги дававме пред отпочнувањето на изборната кампања, десетина дена пред отпочнувањето на кампањата. Првата ден на отпочнувањето на кампањата беше понеделник и ги слушавме во нашиот штаб двајцата кандидати за градоначалник од СДС и од ВМРО од Кавадарци на Македонската телевизија. И кога ги слушнавме Добро. нивните програми, и еден од членовите на мојот штаб така кажа: „Кој ја издади нашата програма?“ А и двете програми на двајцата кандидати за градоначалник беа многу слични. Добро. Така да, ако и нашата програма е слична со нивната, а независно се правеле тие програми, тоа значи дека ние сите, ако заедно работиме во Советот, без разлика од која политичка партија се претставниците, дали се независни или од некоја политичка партија, ние сите заедно ќе ги оствариме нашите програми што сме ги имале. И тоа е квалитет. Јас тогаш на мојот член на штабот му реков дека не треба да се возбудува, никој не ги издал, меѓутоа тоа е добро што имаме заедничките проблеми што ги имаме сите во Кавадарци, се согледани од повеќе сме ги согледале и сме ги ставиле во нашите програми со цел тие да ги реализираме наредните 4 години. Има ли клима во нашиот совет да се реализира ова што го велите ви? Дали или пак може ли да се створи? Имате две седници одржано до сега. Имаме две седници, ги почитувам сите мои колеги советници. Добро. Го почитувам и градоначалникот за тоа што народот така одлучил, и наше е да го почитуваме. Тоа така е. Без разлика дали се работи за локална или централна власт, ако е централна власт, ако народот одлучил некој да биде, некоја партија да ги добие тие избори и да избере премиер, ние сите треба да го почитуваме. Без разлика дали се сложуваме индивидуално или не. Или не се сложуваме. Така е. Исто е и на локално ниво. Ние испаднавме како независна листа. Добро. Градоначалникот на овие избори убедливо победи и ја го почитувам и него и неговата програма. И ако бидиме сите единствени во советот, Добро. ние ќе успееме да ги постигнеме и да ги реализираме нашите програми и цели. Ако не сме единствени, ако одиме на совет неспремни, ако не ги користиме комисиите што ги имаме. Така е. Имаме околу 20 и неколку комисии. Тоа се многу. Многу се, меѓутоа се добро распоредени. Добро. Тоа е предвидено со статутот на општината и ако ние бидеме активни и ги решаваме проблемите во комисиите, а на совет да не трошиме време за популизам. Така е. Туку да даваме конкретни идеи, планови, предлози и тие предлози да бидат од, да ги слушаме граѓаните, да, што бараат и тоа да го пренесуваме. Така. Тогаш мислам дека ќе нема проблем. Мислам дека имаме квалитетен совет. Мислам дека можеме тоа да го направиме и јас сум оптимист. Јас сум секогаш во животот бил оптимист. Мислам дека и сега за овие 4 години можеме да направиме многу за Кавадарци да биде уште подобро место за живеење. Каде партиципирате вие, во кои комисии? Јас сум член на девет комисии, Добро. од кои на три комисии сум претседател. Повелете да ни кажете. Претседател сум на Комисијата за рурален развој, на Комисијата за лозарство и винарство и на Комисијата за одбележување на празници и манифестации и доделување на награди. Значајни комисии, посебно оваа втората. Значајни се. Така е. Имам визија моја, Добро. како тоа да го подобриме, како да ги реализираме планови што ги имав и за време на кампањата и во нашата програма, и како на граѓаните да му кажеме дека ние можеме да ги решиме некои суштински проблеми што ги имаат они од овие области. Дали тоа се однесува за руралниот развој, дали тоа се однесува за лозарство и винарство. Без разлика на расположението во советот, вие на првите две седници покажавте дека се што не ви е јасно, ќе прашате или пак ќе излезете на трибината и ќе кажете што мислите вие за одреден проблем. Тоа се случуваше. Дали Јован Златевски ќе биде таков и во наредните 40, 50 седници, колку отприлика има совет? Дали за се ќе барате објаснување? Или ќе бидете машина за гласање? Нема шанса да бидеме машина за гласање. Јас сакам да наметнам некој нов начин Добро. и на однесување и на работење. Колку во тој дел ќе најдеме прием и од другите советници, разбирање, ќе видиме. Меѓутоа, сакам поинаку да биде. За мене не е цел да узурпираме говорницата Така е. и да расправаме проблеми што треба да ги решава централната власт. Ние сме тука на локално ниво фактор што треба да одлучуваме, да работиме. Вие сте законодавна власт на ниво на општина, така е. И нашите предлози, нашите говори треба да бидат содржајни, треба да значат нешто разбирливо, за да треба нас да не разберат сите граѓани кои што не слушаат. Ни само со работа, само со разбирливи говори, само со немешање на политиките од централната власт што ги води, тогаш можеме да му се додворуваме на нашите граѓани, да они не бидат, да не им е криво зошто не гласале. Ве разбрав. Сите ние сме го добиле гласот од некоја група граѓани, некои помалку, некои повеќе. Добро. Меѓутоа, сепак, голем број на граѓани верувале во нас. И ние сме тие што треба да го покажеме тоа. И сакам да бидеме конструктивни. Од кога ни беше даден мандатот, од кога почнаа овие две седници, за овој месец дена, речиси, има поминато. Многу интересни се разговорите што ги имам со луѓето. Повелете. Едни од нив пријатели мои блиски. Јас сум добар пријател и близок сум и со колегите советници, и од едната, и од другата, и од третата, претставници на политичките партии, па и со независниот кандидат. Добро. Јас сум пиел кафе со нив, со голем дел од нив, и пред изборите, и сега ќе пием кафе. За мене е несфатливо, имав еден случај, после една средба со колеги наши, работна средба во Општинското собрание, ја малку закаснав на таа средба и откога заврши средбата, викам: „Ајде да пиеме кафе, ја ќе частам, затоа што јас каснев. Вие ме чекавте.“ И еден од нив вика: „Не смеам, затоа што ќе не слика некој.“ Седиме заедно. Дека седиме заедно. Добро. За мене тоа е несфатливо. Ја тоа не можам да го сфатам. Јас така не можам. Не функционирате така. Нема шанса, нема шанса. Сакаме да бидеме блиски, така е, конструктивни и со, сакам да кажам и една најосновна задача за советниците е да постигнат силно чувство за заедничка цел и посветеност. Потребите и желбите на граѓаните постојано се менуваат и се развиваат. Така е, тоа е точно. Треба да ги Нема унифициран правец и нема, нема, така, постојано се менуваат. Така, така, тоа е точно. Советниците мора да бидат подготвени да иницираат нови политики и активности како одговор на овие промени. Апсолутно се сложувам. Може да ни се случи нас, ако сме имале едно во програмите, не значи дека тоа мора да биде така. Во текот на овие 4 години може ќе се јават некои приоритети и ние мора да отстапиме. Точно. Арно, ама мора да имаме разбирање кон граѓаните. Интересно е што последниот месец дена, Добро. мои блиски пријатели, роднини, ми вика: „Сега на која опција ќе се наслониш? На која страна ќе даваш поддршка?“ Лево или десно? Ја тоа пак не можам да го сфатам. Јас сум независен и независен ќе останам. Просто има луѓе, тоа они се навикнати лево или десно. Така во општеството, така 40 години функционираме како држава. Па едни ми викаа: „Зошто не го поддржа кандидатот за претседавач на Советот од СДС?“ Они се, а има централната власт, биди ти со нив. Така е подобро, ќе ги оствариш проблемот. Други ми викаа: „Зошто не го поддржа кандидатот на ВМРО?“ Ја гласав независен. Добро. Затоа што немаше кој мене да ме предложи. Иначе јас може сум сакал да бидам претседавач. Чим јас не сум, ќе бидам независен. Така е. Моето неопределен во случајот. Неопределен сум. И таквите работи мене ми сметат. Јас сакам определбата политичка што ја имаат моите колеги советници, нека си биде. Ги почитувам и нив, ги почитувам и партиите. Ја не сум против партиска определба. Јас граѓаните и на нашата општина и во државата не ги делам по верска, национална па поново, можеме да речеме, и партиска припадност. Така е, поново последните неколку години, за жал е така. За жал е така, така е. Меѓутоа јас не ги. Така е. За мене сите се исти, а ги разликувам според квалитетот на личноста што ја имат. И така и комуницирам со нив. И така и ги вреднувам тие колеги, пријатели, роднини што ми се. Можам да ве прашам, дали нешто би менувале вие во Советот на општина Кавадарци или функционирањето на Советот? Мислам на работата на комисиите и самото функционирање на седниците на Советот. Дали е плодотворно тоа сето замислено или пак може нешто да се измени? Јас во тие Начинот на работата. Начинот на работење, гледате, досега не сум знаел како работи. Добро, окей. И јас имам едно правило. Ако досега секој што бил на власт, дали било тоа локална или централна власт, гледал да го критикува претходниот, да става акценти на пропустите од минатото. Исклучиво пропустите, без разлика. И да гледат, да ги земат работите или работните места на претходниците што биле на власт. Тие да влезат на тие места. Ја сакам да ствараме ние нови вредности. Така. Ја не би сакал да се замарам со тоа како работел претходниот совет или предпретходниот совет. Јас сакам у овие комисии каде што сум член, добро, да бидам активен. Добро. И не само јас. Оти јас сум член и на некои комисии каде што немам големи сознанија за таа област. Ве разбирам. Меѓутоа сакам да допринесам. И ќе предложам на тие комисии да имат право да учествуваат и стручни лица, граѓани наши кои што се прво заинтересирани или кои што, и може да дадат придонес во Јас ќе го повикам, добро, да присуствува и да даде негово стручно мислење за тој дел. Одлично. Или некоја идеја. Одлично, одлично. Тие дополнителни членови на комисиите или присутни на комисиите, на состаноци на комисиите, нема да имат право на глас нормално. И одлучување при гласањето. И одлучување, да. Добро, добро. Меѓутоа ќе си го дадат своето мислење. Тоа може да влијае на квалитетот, на квалитетот на расправата. Така е, точно. На квалитетот мора да влијае. Така е. И комисиите мора Нема штета од таа работа. Нема штета од таа работа. Ние треба да бидеме свесни во советот дека сите тргнуваме и одиме, дали на комисија или откога ќе се земе став во комисијата на совет и си го браниме своето мислење. Меѓутоа, и ставот на партијата. На големите партии. И ставот на партијата. Е, тоа ми смета мене. Ставот на партијата нека се брани на друг начин, со квалитет. Јас сакам да бидеме свесни дека може би предлогот или идејата на другиот е подобра од мојата. И тоа не значи дека е поразена таа политичка опција. И треба да му честитаме на тој, да бидиме доблесни, да си признаеме дека твојот предлог, твојот проект или приоритетот на некој проект ти што го даваш е подобар у однос на тоа. Тоа се суетите, значи ние мораме да ги надминеме. Не, да нема суети, да нема суети. Сопствените ставови. Оти успехот е заеднички. Така е. На крајот е сепак заеднички, така е. Ако после 4 години, да речеме дека мнозинството во советот сега во Кавадарци реализирал 90% од програмата што ја предложил. Добро. Па и ја ќе речам 80% од мојата програма се реализира за тоа што ми се слични. Тоа што го рековте претходно. Ама треба да допринесам за не само да зборувам дека се реализира од друг, туку да кажам дека и ја дадов придонес со такви и такви идеи и тие предлози беа мои. Тогаш е добро. Не, не, не е добро ако одиме по тоа додворување на граѓаните со узурпирање на говорницата. Мене тоа не ми се мисли. Тоа знаете дека граѓаните го читаат? Па тоа, мислам тоа дека дури е контрапродуктивно тоа што мисли тој да го каже. За жал, по низа години тоа се заклучува со оглед на тоа што реакциите на граѓаните се искрени и чесни. Знаат дека одреден настап е популизам. Знаат дека, знаат што е добро. И поведено таа иницијатива или идеја или таа политичка констелација, претходниот состав на Советот на општина Кавадарци, наместо да оди тврдо по партиска линија, почна да го прави ова што вие го велите. И имаше успех. Да. И градоначалникот и тие. И сега не можеме да кажеме дека советниците на СДСМ не придонесоа за Не, не смееме да кажеме. На ВМРО-ДПМНЕ. Да. Тие направија нешто ново, досега невидено, тешко беше. Им требаше време, не години, на двете политички опции, големите, да го сварат тоа. Тоа треба да се вари, тоа е долг процес. И сега имаат успех. Ова што вие го предлагате е степен погоре. Во ред, политичкиот став е тој, меѓутоа за доброто на граѓаните ние ќе гласаме вака. Да. Јас само ќе надополнам. Повелете. У тој дел, политичките партии си се политички партии. Кога ќе дојдат парламентарни избори, и јас како независен кандидат во Советот на општината ќе заокружам некоја од тие политички партии. Некој кандидат за пратеник од некој од тие политички партии. Го почитувам тоа сето. Меѓутоа, тука, на локално ниво, ни треба да ги гледаме локалните проблеми. И мораме да ги решаваме локалните проблеми. Мене ми смета, има случај пред некој ден, еден млад сограѓанин наш, 28 години, не кажувам дипломиран е, не сакам да... Школуван човек, да. Школуван, сака да се вработи и ми вика: „Чичко Јован, сега ја кај кого да се пишам, у која партија, у СДС или во ВМРО, оти сакам да конкурирам за наставник во некоја школа.“ Која матрица има младиот човек, значи? Зошто така да размислува? Не, не е тој крив. Криво е времето назад. Јас 4 години позиционира. Ќе праќам апели, нека се пишуваат младите. Тој што си е симпатизер на некоја партија, не му сметам. Утре може и моите деца ќе кажат: „Јас, тато, сакам да бидам член на таа и таа партија.“ И ја ќе го почитувам неговото мислење. Кај ми се возрасни веќе моите деца. Меѓутоа, не смееме со сила да ги тераме. Која За да оствари одредена цел. Која корист ќе има таа партија, некоја си, едната или другата, кога ќе има такви членови на партиите кои што се пишале од што мислат дека мора да се пишат. Да, да ги остваруваат. Или животни желби. Јас наредните 4 години постојано ќе го праќам овој апел, порака, да бидеме растеретени од тоа дека вработувањата ќе си бидат според квалитетот, според стручноста, а не според партиската припадност. Кога бевме во Општинско собрание на првото утринско кафе со новиот градоначалник, старо новиот градоначалник, он спомна една идеја и јас со двете раце ја прифатив. Навистина, браво. Дека ќе има да потпишеме меморандум за соработка помеѓу сите членови на Советот, Добро. да нема зголемување на бројот на вработените во јавниот сектор. Одлична работа. Одлична работа. Може да се потполнува тој број. Ја, ево, од ова место ја поздравувам таа идеја. Да. Ако има некој што го напуштил тоа работно место, ако отишол у пензија или, не дај Боже, починал тој работник, се намалува бројот на работници, Ова ми се допаѓа, ова ми се допаѓа. Јас со двете раце ја поддржувам таа идеја на градоначалник што ја даде на првата средба. Браво. И сакам така да биде. И би ја надополнил, вработувања да има само со квалитетни и стручни кадри, Така. без разлика од која партиска книжка има, од која партија се. Тоа ми смета мене и ние не треба така да ги градиме, да ги воспитуеме нашите млади. Тоа да го заборавиме. Ама, чичко Јован, тоа беше, тоа е така, така беше порано. Така било, сега не смее да биде веќе така. Не. Мораме да ги растеретиме младите од тоа. Оти тоа му смета и една од причините зошто заминуваат е и тоа недовербата при правилна распределба на работни места. Немањето услови тука да отварат бизниси, што јас ќе се трудам на младите, наредниот период со програмите што ги имаме, да може да му се овозможи на младите тука да се вработуваат. Недовербата во правосудниот систем. Во системот, во целиот систем, тоа се недоверби што грицкаат, нонстоп грицкаат. Или постојано на собранискиот канал гледаме парламентот. Толку ниско ниво се симнуваат во одредени моменти, комуникацијата помеѓу пратениците е толку на ниско ниво и можам да замислам, ја кога би бил на возраст како моите деца сега што се, што би помислиле? И ја би мислел исто како нив, дај да бегам од тука, тука нема клима. Ни треба да видиме пример во Советот за младите. Парламентот, Пратениците, кога разговараат, треба да бидат пример за младите како треба да се разговара. Таму треба да биде натпревар на идеи, да стварат нови вредности, пак ќе го повторам тоа, а не да се критикуваме, да се вреѓаме, па дури вулгарни зборови се употребуваат некогаш на говорница. Почитувани гледачи, имаме одличен соговорник, Јован Златевски буквално растура, отворено зборува и тоа ми се допаѓа. Сакам вакви соговорници со оглед на тоа што се симнуваме на нивото на гледачите, на граѓаните кои имаат интерес да не следат и интерес од тоа што ќе го донесат како одлука советниците. А што е тоа што вие како интенција ќе се залагате во овие 4 години да биде остварено на ниво на град? Работи што се од општо добро, а ги имате во вашата програма или пак се инкорпорирани во некои други програми на политички партии или опции? И јас ќе се залагам. Повелете. Делот од мојата програма, од програмата и на едната и на другата голема политичка партија да бидат реализирани. Тоа мораме да го направиме. Ја не би ја кажувал сега пак програмата. Во ред, во ред, во ред, меѓутоа, имаме капитални инвестиции за кои што треба помош од централната власт. Точно е тоа. Мора централната власт да помогне. Како? Ако ние тука во Советот шириме одбивност, нервоза, не можеме да се погледнеме едни со други, затоа што сме од различни партии, тогаш како ни нашите претставници од нашата општина во Републичкиот парламент ќе ги натераме да гласат заедно во Републичко собрание за во тој буџет да се издвојат средства за Кавадарци, за нашата општина. Така е, убаво кажавте, убаво е. Јас имав пред две недели состанок со сметководствените бира од Кавадарци. Јас го свикав тој состанок. Вие сте и веќе претседател на тоа биро? Не, не. Ја бев член на Управниот одбор на Институтот на сметководителите од 21.7.2016 до 21.7.2021. Добро, да не лутаме со Да. И ме почитуваат, и јас ги почитувам. Имате големо почитување во вашата фела, сите мои колеги од Кавадарци, и кога се собравме, поканив еден претставник што ни е од Советот од ВМРО и еден претставник што ни е во Советот од СДС, а се од нашата струка. Така. И побарав од нив двајцата, пред сите сметководители што имаат сметководствени бира, да направиме средба со пратениците и од ВМРО и од СДС. Они да ни ја организираат таа средба, за да влијаеме. За час поскоро се донесе закон за вршење сметководствени работи. Што ќе значи тој закон? Оти како е ситуацијата сега, мандатот и на Управниот одбор е поминат во Институтот на сметководители, и Надзорниот одбор е поминат, и на собранието, на членовите на собранието. И нема опција да продолжи со работа ако не се интервенира со нов закон. Јасно. Имаше на ЕНР објавено нов закон за вршење сметководствени работи уште пред едно 4-5 месеци и така стое. Значи, сакам да се иницира час поскоро да се донесе, да не се доведиме во ситуација на 28 февруар да нема кој да ги потпише годишните завршни пресметки. Така? А годишните завршни пресметки се потпишуваат до 28 февруар. Има, јас контактирам со вработените во институтот, имаме четири вработени во Институтот на сметководители, и таму има некаде околу 250, 260 уверенија и лиценци за работа кои што не се потпишани. Не разбирам. И жалосно е, млади луѓе мене што ми се јавувале, што сакаат да конкурираат, каде што му бараат на огласот да биде овластен сметководител. Да, да, да. Он не може да си го земе уверението за тоа што нема потписник, нас мандатот ни е истечен, ни е поминат на 21. Да, да. И жалосно е тој млад човек да не колне нас, а не треба нас да не колне, туку треба да колне тој што не го носи законот на време. Да, системски работата е закочена. Како за овој дел сум ги собрал и сум барал заеднички да настапиме у тие заеднички интереси. Има 9300 сметководители во Македонија, да се бранат ставовите на таа професија, така ќе барам и преку комисиите да се направи средба со нашите претставници во собранието за некои клучни работи кои што треба централната власт да ги донесе. Дали тоа ќе бидат донесување на проектите за изградба час поскоро, урбанистички планови час поскоро, да не се чека по неколку години за да се донесе еден урбанистички план, каде што треба од тие урбанистички план да се граде, да се земат приходи во општината. Или за распределувањето на буџетот, кога се распределува, еве сега има, актуелно е, ќе се расправа за републичкиот буџет. Министерство за финансии има предложено буџет, така да ни мора нив да ги запознаеме кои се нашите приоритети. И они таму да разговарат. Ќе има ли клима за разбирање на вашите проблеми горе? Жалосно е ако немаме. Жалосно ако немаме. Ама ни треба постојано да ја праќаме ваа порака, па нека му биде срам на оној што ќе одбива соработка и да не ги остварува ваквите цели и планови. Он нека се срами. Кажете ми нешто за стручноста на Советот, на овој состав на Советот. Има ли политички и стручни сили да работи рентабилно, мислам, на разни профили на кадри? Дали тоа ќе биде значајно за работата? Ја мислам дека имаме. Правници, економисти, шумари. Има од сите струки. Мислам дека во комисиите се распоредени по стручноста? Според стручноста, меѓутоа, пак ќе повторам, многу е важно на тие комисии да имаме помош и од стручњаци од таа област дополнително, како независни. Да не биде, пак ќе кажам, предлогот е од мене, мнозинство не го прифаќа, од сум сам или ово, оно. Да не биде така, друго е стручно лице кога ќе каже, кога ќе потврди. И јас сакам да се изврши детална анализа на сите проблеми. Ние имавме на последниот совет и вие тој совет го пренесувавте. Да. За јавни паркинзи работело со загуба. Да. Јас предложив да се направи работна група, да се состави работна група која ќе го испита тоа. И тоа беше прифатено? И прифатено беше и очекувам таа работна група, па се видов пред некој ден со директорот на јавни паркинзи и он ми рече кога ќе дојде таа работна група, дај да работиме. Сака да работи. Браво, браво. Меѓутоа, секогаш не можеш да работиш ако немаш одлука од совет. Значи, кога ќе се направи детална анализа на работењето, може да се каже, треба да го повлечеме овој потег, треба да го повлечеме овој потег и кога на сите советници ќе им биде јасно, нема тогаш да се контраме, да се расправаме, да викаме зошто ова е вака или зошто она. Така да и за комисиите со помош од стручни лица. Или имаме за музејот за вински туризам. Да, и таму имаше одредени дискусии. Имаше дискусии каде што музејот за вински туризам е формиран при крајот на минатата година. Така е. И за да профункционира, договорено е оваа година да се финансира од страна на Советот. Мислам, 21-ва година, 2021-ва да биде финансиран од страна на Советот. Јас се разговарав и со раководителот на музејот и он ми кажа дека немат право да вршат наплата на некој, нема одлука на Совет. Зошто да би немал? Бидејќи треба да има званична законска одлука по која би наплатил одредени услуги, така. Јас ви кажав дека државме состанок со сметководителите, околу 20-30 присутни беме. Така. Зошто тој со таа средба да не ја оствариме во музејот и по едно кафе или по една чаша вино што ќе си платиме, ни да му помогнеме у финансирањето на тој музеј. Една од идеите на градоначалникот кога се правеше беше и тоа. Да биде искористен тој простор, јавен простор. Ќе извиниш, сите бевме советници сложни дека на нашиот град му треба таков музеј за вински туризам. И така е. Меѓутоа, како да се финансира? Дајте да помогнеме, дајте да дадеме идеја, дајте предлог квалитетен и одлука со која што Сигурно има идеи кои би можело да се разработи овој простор. Полно идеи има. И како тоа да се разработи. И многу други работи, каде што само ако работиме, ако даваме предлози, тогаш може да имаме успех и реализирање на нашите програми. Дали е предвидено со закон да бидете платени и дали сте задоволни од сумите кои се законски одобрени за вас како советници? Како советник ние имаме, мислам дека така беше, ја не знаев на првата средба на тоа утринското кафе, ја прашав колку е таа надокнадата, ми кажа дека е околу 60%, 60% од просечната плата на ниво на општина. И на држава, мислам, на држава. Ниво на Македонија. И тоа е бруто, значи персонален данок се одбива на тоа 11,11%. Тие износ околу 15-16 илјади денари е минимален. Тоа е минимален, да. Минимален е, меѓутоа, тоа не треба нас да се замараме со тоа или тоа да биде причина зошто ја не сум отишол на комисија, не сум го дал мојот придонес. Да. Ние имаме мотивација што сме таму и сакаме да придонесеме за нашата општина да ја изградиме и да ја подигнеме на повисоко ниво. За мене мотивација е моите деца во иднина да живеат во подобар град. Кога ќе доведат гости, како јас што сум водел гости од другите градови во Македонија или од странство, кога ги шетам низ градот, да има што да покажем. Имав една прилика, роднина наш од Карловац му беше веќе завршен мандатот, кога ние отидовме со сопругата и со децата, децата ни беа мали, и тој толку уживаше да не шета низ Карловац и да кажува како се чисти улиците, а Карловац беше прогласен за втор град во Југославија, по чистота во Хрватска. Ова е Јас го паметам исто Карловац, еден од најубавите градови во поранешна Југославија и Хрватска. Со чејф, со радост, со восхит ни објаснуваше, тука е таа знаменитост, ова, улиците како се чисти, како цвеќиња има. Дрвореди, убави сенки, зеленило и така. Зошто ни тоа да не покажуваме така? Ако бил добар, се спомна и тоа од вас, бил добар минатиот совет, имал разбирање, постигнал некои резултати. Добро. Зошто ни да не постигнеме уште подобар резултат? Така е. Ако Реал освоил Лига на шампиони, значи дека треба наредната година да мирува. Не, тој се труди цело време. Освоја и наредната, и наредната. Биди прв постојано. Тоа е мотивацијата. Мене не ми значат многу тие 15, 16 илјади денара, што ми е како надокнада загарантирана. И уште до ден денес, еве сега, вие ме потсетивте да однесам трансакциона сметка таму и да го регулирате да го регулираме тоа, кај би се пуштили тие средства. Добро, во секој случај ќе биде интересно да се следи вашата работа. Вие ќе бидете една нова сила, би рекол, не политичка, туку, како да кажам, сила која ќе води кон напред. Кога би имало вакви елементи повеќе во советот, тогаш тие другите политички закоравени, би рекол, сили би немале сила да летнат. Имате ли разбирање во мнозинството, во ВМРО-ДПМНЕ за ваквите проблеми и за вашите размислувања? Имате ли сенс на разговор со нив? До сега имам разбирање и од едната и од другата поголема Што е добро. група советници што се таму. Браво. Имам разбирање, се согласуваат да работиме, ама времето ќе покаже како. Добро. Еве, да не ве задржувам малку повеќе, ако сакате на крајот од оваа емисија да ни кажете уште нешто, ќе ни биде задоволство. Да ви кажам, последните десетина дена, откога се формираа комисиите, ја почнав да работам, почнав да контактирам со некои наши сограѓани за да собереме информации и сакам до крајот на годината, пред донесувањето на буџетот, дел од тие предлози нивни да се реализират. У делот на Комисијата за локален, за рурален туризам, у Комисијата за рурален туризам има извонредни идеи како да се подобре делот од централното подрачје околу градот, да се реновират патиштата, да се стават табли на излезот од градот и на кај Моклиште и на кај Ресава, Бегниште, таму кај Возорци. Да. И на тие табли да се опишат сите села и нивните позначајни знаменитости. Имаме цркви, што не врзува нас за да одиме во тие села на некој празник, селски, селска слава. Сите потекнуваме од некој од тие селски средини, така. ме врзуваат тие црковни празници што се и одиме таму. Треба да има услови, треба да има, да бараме начин за алтернативно водоснабдување на селата. Ако јас и ви, Маријан, сме од постарата генерација, памтиме у времето кога сме служеле војска во ЈНА и ни викаа: „Дај да се спремиме како да утре биде војна, а дај Боже, 100 години мир. Никогаш да не биде.“ Така, или никогаш. Е, сега, кај нас Лукар водата е фи 400 цевка, барем ја така мислам, сега од што сум слушал, не сум стручен толку во таа област. Меѓутоа, не дај Боже, ако се има некој квар, ако се оштети, или тогаш три општини, Кавадарци, Росоман и Неготино, ќе останат без вода. Има многу куќи викендици по сите села направено. И тоа е посебно изразено овој период од минатата година, кога почнаа овие корона мерките, и гледам дека многу млади луѓе, и јас сум среќен, јас одам речиси секој викенд, шетаме така со сопругата, со друштва, дишиме чист воздух и подобро е таму да дишиме кислород, отколку, не дај Боже, оние модуларните болници. Браво, браво, Јован, тоа ти е добро. И гледам млади луѓе кои што немат, кога ќе ги прашаме каде одите, имате ли тука куќа, дечко и девојка или млад брачен пар со децата, вика: „Не, тука паркираме колата и се шетаме.“ Тоа е извонредно нешто и тоа мене ми го исполнува срцето. Ако ние направиме алтернативни извори, дали со бунари, дали со изворите за вода што ги има во околината, му донесеме. Некои постојни извори, така е, така е. Најмала рака. Или па зафат на река, на поточе и така натаму, да. У најмала рака ќе го растеретиме оптоварувањето на систем, на постојниот систем, така е. На постојниот систем. Така е, се сложувам со вас. Тоа ви е интересна идеја. И манифестации да се одбележуваат, да се определат етно зони, зона за зелени зони, да се промовират тие производи наши што ги има таму, сѐ уште ги има. Има многу и многу интересни работи кои што треба да работиме. Ја верувам дека ако јас дадам некои предлози, дека колегите ќе го прифатат тоа. Меѓутоа, Не, вие ќе ги иницирате и тие да кажат нешто. Да, е, тоа сакам да го кажам. Тоа е тоа, повелете. Ако ние бидиме вака поактивни и кажуваме идеи, предлози, ја верувам дека и граѓаните, кога ќе не сретнат, ќе речат: „Дајте и ова направите го, дајте и она направите.“ Еден член на една местна заедница од едно село, сега не сакам да кажувам точно сѐ како е, меѓутоа, кога ми донеси програма нивна и барање да го достави до советот, кога му го кажав тоа на еден друг наш сограѓанин, видна личност тука, кој што секој викенд е таму во неговата викендица во друго село, вика: „Дај да седнеме да направиме и за нас.“ Тоа ја сакам, да се врши Така е, така е. Иницира притисок на идеи да има. Да, да, да. И дај Боже, ние во советот да не знаеме која прва да одбереме, да имаме повеќе програми, повеќе проекти. А па ако биде сѐ како што треба и со давањето на датумот за преговори, ја верувам дека за органски производи што може да се произведуваат во нашиот крај, тука во нашата општина, руралниот дел, за патишта, за некои мини фабрики што можат таму да се прават, дека ќе има инвестиции, грантови од Европа и за тоа ние треба да бидеме спремни, ние треба да бидеме набилдани со проекти за кога ќе дојде моментот тоа да го реализираме. Што да кажам, прекрасен соговорник и овој Јован Златевски, полн со идеи, полн со разбирачка за решавање на одредени проблеми и не верувам дека претседателот Рамов ќе има проблеми со него, напротив, ќе не знае што поскоро да земе да решава, со оглед на тоа што кај него постои расположение и верувам дека наредните 4 години вие ќе бидете вистински советник и ќе го остварите она што го рековте. Со оглед на тоа што и како книговодител сте темелен, не дозволувате да некои негативни работи завладеа со позитивноста, а таков впечаток и овде оставивте во ова студио. Ви благодарам што ми бевте гостин, се надевам дека ќе бидете и транспарентен. А ако нешто имате освен на бината или на говорницата, ќе ни го кажете и нам, па ние ќе го пренесеме. Бидејќи со транспарентноста се елиминираат сите негативни работи. Јас, го спомнавте претседателот Рамов, мислам дека претседателот Рамов и градоначалникот Митко ќе имаат проблем со мене, затоа што често пати ќе ги викам на кафе муабет. На кафе ќе ги викам за да ги решаваме проблемите. Е, таков проблем ќе имат. Друг проблем нема да имат од мене. Да, тие ќе сакаат такви проблеми. Никој од советниците, и сакам така да функционираат сите и сите така да размислуваат и ќе праќаме порака. Ви благодарам што ме поканивте да си кажеме нешто. Се надевам дека ова нема да биде прв пат. Да, апсолутно, апсолутно. Почесто да разговараме. Сакам повеќе идеи да споделуваме и да има напредок, да се разликува овој совет од претходниот со квалитет плюс. Благодарам уште еднаш. Ви благодарам. Вам ви благодарам, се надевам дека поминавте убава вечер и убави минути со нас. Пријатно со програмата на КТВ и на РТК.